Синдикален жолт картон за Министерството за финансии и денеска јавно со еден и пол час предупредувачки протест дадоа педесетината вработени од Штипската канцеларија на Управата за јавни приходи. Бараат покачување на платите за 30%. Овој прекин на работа само е еден жолт картон за раководството, пред се во Министерството за финансии, кои што и покрај преговорите што ги имавме во последниот период, никако не наоѓаат интерес да ни ги одобрат нашите барања што ни следува согласно закон. 14 години платите се на исто ниво, додека трошоците за живот растат постојано, потсетуваат незадоволните. За 14 години во Управата за јавни приходи платите стагнираат, односно не се зголемуваат, или се зголемиле, замислите, само за 5% во 2018 година. Искрено се надеваат дека на нивното барање Министерството за финансии позитивно ќе одговори. Доколку не, подготвени се на порадикален чекор. Доколку не дојде до овие зголемување, односно одобрување на нашите барања, дека ќе продолжиме понатаму и со протести, па и генерален штрајк.